Ова е кучето кое во декември лани во Скопско Ново Лисиче нападна и повреди 9 луѓе, меѓу кои и деца. 4 месеци подоцна, тоа е во пансионот Гиовски Тим, во атарот на Велешкото село Војница. Собственикот на пансионот вели дека кога го добил, ова куче, напуштено од собственикот, било изгладнето и уплашено, па затоа било и агресивно. Има една поговорка која вика, нема лошо куче, има лош човек само. Значи, кучињата за своите постапки никој пат не се криви. Крив е секој пат човекот кој, за да дојде тоа куче на улица, од некој помодарство или некоја мода го купил кучето, потоа не можел да го чува, па го изфрлил на улица. Овој човек, речи си, 30 години работи како дресер. Почнал да го гради пансионот во кој општина Велес препознала партнер. Пред неколку дена потпишаа договор со кој Гиовски ќе ги заловува кучињата скитници од улиците и ќе ги сместува во стационарот. Во цел град очекуваме да има околу, по наша проценка, околу 250 кучиња. Значи, не чека голема работа. И сите кучиња, значи, во пансионот ќе бидат третирани, кастрирани и отприлика после месец дена ќе бидат вратени во од местото од каде што сме ги заловиле. Поради ова, се чини дека договорот не го решава проблемот трајно. Со тоа се согласува и градоначалникот на Велес Аце Коцески, кој вели дека буџетот трпи огромни штети од исплата по судски пресуди кон граѓани казнати од куче. Законот за хуман третман на кучињата не обврзува дека максимално овде можеме да ги чуваме кучињата 28 дена. По истекот на тој максимален рок, а може и порано, треба да ги вратиме повторно на улиците, со исклучок на тие кучиња што се болни или агресивни, кои треба да се утаназират. За жал, тоа е вистината, ние мора хумано да постапуваме со кучињата, затоа најдобро е што поголем дел од нив да бидат вдомени од страна на љубителите на кучињата. Чипирањето на кучињата преку кое ќе се знае нивниот собственик се очекува да е подобри состојбата. Тогаш ќе може да се повика на одговорност оној собственик кој го пуштил своето куче да талка. Граѓаните често се жалат дека кучињата се агресивни, па многу пати се обидуваат да ги трујат. Јас го разбирам револтот на граѓаните кои лично имале проблеми со кучињата скитници или некои членови на нивните семејства, меѓутоа не го оправдувам тоа и сакам да упатам апел да не го прават тоа, да не се обидуваат да ги усмртат кучињата со фрлање на отров, затоа што отровот е опасен, може некои мали деца да дојдат во допир со отровот и да има несакани последици по нивното здравје и по нивниот живот. Гиовски останува со својата тридеценицка пасија кон кучињата. Убеден е дека и најагресивните песови, како оној скопскиот, биле од луѓе предизвикани да нападнат. Апелира до граѓаните да бидат пријателски настроени кон нив и да не ги удираат, за да се намали бројот и на гризнати луѓе, и на отруени песови.